За десетина дена Основното училиште „Ванчо Праке“ Штип ќе добие ново спортско игралиште од затворен тип. Се работи за инвестиција од 2,2 милиони денари, со што значително ќе се подобрат часовите по физичко воспитување. Пред да почне учебната година имавме реакција од родителите околу тоа, посебно за родителите од одделенска, за учениците одделенска настава, поради тоа што дечињата одделенска настава нема услови за одвивање на наставата по физичко и здравствено образование. Едно од барањата беше како да го решиме овој проблем. Ние на овој начин го решивме. Освен ова, дополнителни 80.000 евра училиштето вложи во неколку инфраструктурни зафати за подобрување на квалитетот на наставата и безбедноста на учениците. И во внатрешноста на училиштето со подобри услови, со тоалети, со смарт табли, со обновен систем на греење во многу од училиштата, со нови прозори, а во одреден дел од училиштата замена на паркети, за спортските сали, реконструкции, еве овде имаме и едно отворено игралиште кое што веќе е во изработка. Инвестициите во Основното училиште „Ванчо Праке“ оваа година се најголеми досега, а како што најави Бочварски, 2020 година ќе биде инвестициска година токму во образованието.